14 успешни години најубавата градска приказна, ресторан Дион, познат по највкусната храна, најубавата атмосфера, врвна услуга, легендарни ноќни живи свирки. Дион ја продолжува својата приказна, со нова локација, поинаков концепт и нешто сосема поинако. Наш домаќин беше Лило, кој ги откри сите детали за новиот Дион аеродром. Омилено место, знам дека во последно време е ресторан Дион, и онако што е ново, а е поврзано со ресторан Дион, е новиот локал, кој што се наѓа во аеродром. Едниот е 14 години во центарот на Скопје, во срцето на Скопје, а сега приказната продолжува во аеродром. Не често може да те видиме ни со скопските локали, но често може да те видиме во Дион. Зошто Лила доаѓа во Дион? Вака, прво кажа дека да, точно не можеш да ме видиш секаде, не одам секаде, тоа се неколку локали кои се бројат буквално на едната рака, на прстите од едната рака. Едното прво не сакам да ме има секаде, второ одам таму каде што се чувствувам убаво, каде што сум добре дојдена и таму каде што го добивам она што го барам и она што го очитувам, нели? Дион, вие постоите 15 години, они постат тука некаде помеѓу 14 и 15 години. Јас сум човек кој што е кога работи, соработувам со некој и многу сум лојална. Ако ја прекинам соработка, тука мора да има некоја силна причина. Не прекинувам без причина, знаеш. И секогаш моите соработки се многу долги. Во однос на сите со кои што работам, луѓе со кои што работувам, навистина се долги тие соработки, така и со Дион. Буквално од самиот старт, на страна што мене Никола, нели собственикот ми е добар пријател, тоа е на страна. Он може да биде мене роден брат. Меѓутоа ако нешто не ми се допаѓа и не го добивам тоа што го, нели, може нема да кажам дека е лошо, ама нема да доаѓам. Така што од самиот старт и Дион во центар кој што нели се уште си работи е супер на самиот кеј. Зошто? Затоа што секогаш има љубезен персонал, затоа што секогаш има одлична храна, бидејќи првично во ресторанот за одличната храна, тоа можам да го кажам прво. Како и да е, значи има одлична храна, одлично мени, одлична услуга, одлично сервирање, мене ми е многу битно како ќе сум вага во хорското, тоа го знаеш. И мене ми е многу битно да тоа биде убаво сервирано. Значи не само ставено, се ако сакам нека биде вкусно, сакам да ми е убаво сервирано. И затоа што навистина убаво се чувствувам и ми е многу пријатно овој секое мое доаѓање и во тој Дион. А во последно време фино кажа дека сум чест гостин токму овде во аеродром. Тиш кога се задоволат критериумите, од како вага ива, ќе го земеме како момент, но овдека онако што често можам да го видам и на твојот Инстаграм профил кој што е, ајде ќе нескромно ќе кажам, еден од највлијателните во Македонија и така бројките зборуваат дека често се тука. Што онако што го нарачуваш? Имаш омилена храна? Не се гледа по тебе дека... Омилена храна, вака, да, имам омилена храна. Морам да кажам дека во оние cheat days јадам пастрмајлија, изваден од оваа фурна овде, позади, не случајно застанавме тука. Значи, фурна на дрва, тоа да го потенцирам, значи, нема ништо повкусно од тоа, за мене зборувам. А во останатите денови јадам некое мевце, нели некое, не знам, некој бифтек или телешко со она со некоја салата. Меѓутоа преферирам најмногу кога внимавам на тоа што јадам, тоа се пред се салатите, ја обожавам капризато и Дион салатата, имате една нивна салата. Така што да, обожавам се, меѓутоа морам да кажам пастрмајлијата дека ми е омилена. Префрлевме во овој дел каде што има многу луѓе, но имаме друштво. Ти реков ќе те донесам на мојата омилена капризе салата. Ова убаво друштво до мене, овој лепотан мој. Джони не јаде, бидејќи се гледа по него дека е на диета и дека да и убаво изгледа. Уште еден човек, другар, пријател кој што е тука од почетокот на Диони, кој што е како и јас.
некој кој што ги посетувал луѓето дека доаѓаат во Дион, односно човекот кој што ги прави најубавите журки, мојот другар Џони, само можеш него да го прашаш нешто. И беше дел од подготовката на овој локал. Ти знаеш пред сите нас како ќе изгледа. Ти ми откриш колку време се правеше и на што се е акцентот? Дали коваше шајки, дали редеше, дали работеше, тоа те прашам. Ти си сведок дека ковав и шајки, пато си свед локалот уште се прави, уште не е допраено како што треба. Се прави може скоро година и пол, пошто е огромно нешто и нема такво нешто во аеродром, па може и во Скопје, да. И како што може камерата да фати, значи атмосферата е, како да кажам, феноменална, како да не е во Скопје локалот. Ти си компетентен да ми кажеш која е разликата од оној Дион кој што трае 14 години центар и овој овдек? Ке има ли свирки овдек? Ке има ли забави за кој што се задолжен ти? Па сега за сега... Не може да постигне, иначе планира да и тука да пее, човекот не може више да постигне. Да, па не сакаме сега да ги двоиме гостите баш, може, планираме да правиме, ама тука може да правиме само after work, да, до, малце до порано да не бидат до 1 саат, журките да бидат до на пример од 6 попладне до полабаво да биде, нема да бидат баш тие хардкор журки како што знаеме ние да ги правиме во другиот Дион. Инфлацијата се го прави оно кој што е, но цените се многу ниски во Дион. Зошто луѓето треба да доаѓаат во Дион? Ќе ве прашам двајцата. Дозволам прво дамата да каже. Јас од сите оние причини кои што пред малку ги кажавме. Први не ве гледаат. Фуле, се бара место повеќе, се бара маса повеќе. Многу е опуштено, многу е весело, значи опуштено а весело. Преубав локал, преубаво место, љубезен персонал, храната е феноменална, гледате како изгледа. Еве, гледате како тоа изгледа, како ве молам, капрезе, така е, моја фамилена. Да, се спремаат, рековме, новогодишни журки, крштевки, родендени и сега наскоро ќе има игротека. Да, ќе има игротека, пошто доаѓаат и фамилиарни луѓе овде и мора да има игротека, да едно катче за децата да се направи и да има кај да се играат додека луѓето седат, уживаат и јадат. Джуни наскоро ќе стане татко и ќе го мора неговото бебе тука да го чуваме. Луѓе Господ лила, ајде. Да, од моја уста во Божји уши. И онако што е исто битно е бесплатниот паркинг кој што го има овде. Така ретко када во Скопје. Е, мене со штиклите, ајде, они со патики колку толку, али мене ми е најбитно. Бесплатен паркинг, голем паркинг. За еден локал, по мене, една од најбитните работи е да има бесплатен паркинг. А овде има огромен паркинг околу цел Дион и се знае друго што е најбитно, цените, пристапните цени за оваа храна, храната е квалитетна со пристапни цени за да може секој да седне и да јаде квалитетно за ефтини цени.